рамките на македонското събрание, ке поднесеме декларация, со која што сакаме да добиеме поддршка од сите политички партии, които се парламентарни и парламентарни, с една цел да го засостаме пеналот за ликот и делото на референдумот. Очекувам сите политички партии, без разлика дали се парламентарни или се надвор парламент, истата да ја е поручена. Што ке пишуваме на декларација? Без конференција. Thank you.